Родителите имаат големо влијание врз изборот на кариерата на нивното дете, но влијаат и врз процесот на донесување на одлуките кога станува збор за овој чекор и фаза во животот на детето. Најчесто тоа е поради фактот што целат кон успехот и среќата на своето дете, а еден од факторите кои придонесуваат до таа сатисфакција е изборот на кариерата. Од психолошка гледна точка, адолесцентите кои се чувствуваат компетентно во поглед на донесувањето на одлуки, имаат тенденција да донесат позадоволувачки и исполнувачки избори кога станува збор за изборот на кариера. Ова е период кога младите можат на оваа возраст да станат со еден зрел идентитет за тоа, со сликата за себе, или да застанат во еден идентитет дека не е адекватен на она што се, значи да има негативна слика за себе. Кога повеќето имаат позитивна слика за себе, зборуваме за популација која што е релативно здраво се развивала, тогаш веќе детето во овој период и има една зрела претстава што сака понатаму да учи. Изборот на кариера е екстремно важна одлука затоа што има голем импакт врз иднината на индивидуата. Многу е важно насочувањето кон изборот на кариера да се започне уште пред завршувањето на основното образование, со што би се дала некоја насока за понатамошни пошироки избори и предзнаење за професијата која ќе се избере во иднина. Тоа е период на неизвесност и природно е тоа да го прифатите. Меѓутоа, оптимистичката варијанта или оптимистичкиот аспект на личноста е добро да го развивате и да гледате дека се што е проблем или непознато или неизвесност, исто така може да е можност и извор на една авантура, на едни нови работи. Вие прифаќате едни нови улоги во кои што треба да уживате и сакам да ви кажам, уживајте во животот, уживајте во неизвесноста. Неизвесноста не мора да е опасност, неизвесноста може да е и пријатно изненадување. Психолозите советуваат родителите да го поттикнуваат своето дете да креира реалистички очекувања, да го поттикнуваат да се залага повеќе, да му помогнат со поддршка и да не го поттикнуваат да се запишува во одредена образовна институција само затоа што таа кариера е добро платена во моментот, а не се вклопува во желбите и аспирациите на детето тинејџерот.